Претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија, партнерството, соработката меѓу државите и институциите од суштинско значење, како во реализација на националните цели и програми, така и во реализација на заедничките билатерални или мултилатерални стремежи. Особено сега во овие глобално турбулентни времиња, таквиот отворен пристап на заедништво е повеќе од важен. Оттаму, со нескриено задоволство и особена чест, сакам да потенцирам дека денешната донација на Владата на Република Чешка, наменета за Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, односно за Одделот за гранични работи и миграции, како и Секторот за азил, претставува уште еден исклучително значаен придонес во насока на интензивирање на досегашната извонредна соработка меѓу нашите две земји, но и придонес во остварување на нашата заедничка агенда за безбедни национални и европски гаранции. Со финансиската донација на нашите чешки пријатели во висина од 28 милиони чешки круни или нешто над 1 милион евра, согласно одлуката на Владата на Чешката Република, македонската полиција значително ќе ги зајакне своите капацитети во делот на заштитата на државната граница, поефикасно справување со миграцијата и со проблематиките на азилот. При тоа, поголемиот дел од средствата ќе бидат наменети за набавка на моторни возила за потребите за засилена заштита на државната граница на Република Македонија, а вториот дел од донацијата во висина од 1 милион чешки круни ќе биде наменет за купување на техничка опрема во областа за азил во рамките на проектот реализиран заедно со Канцеларијата на Високиот комесаријат на Обединетите нации за бегалци. Дозволете ми во оваа прилика да истакнам дека досега, од страна на Чешката Република, нашето Министерство за внатрешни работи во два наврати веќе доби донации во вкупна вредност од околу 940.000 евра во технички средства и теренски возила. А од особена важност за нас се и заедничките координирани активности во полицискиот надзор на јужната граница на Република Македонија кон соседна Грција. Соработката на македонското и чешко МВР во овие активности започна минатата година, во која Министерството за внатрешни работи на Чешката Република упати вкупно 214 полициски службеници, додека од почетокот на 2017 година до сега се упатени вкупно 160 чешки полициски службеници. Веќе во понеделник во Република Македонија го очекуваме 11-тиот контингент полициски службеници кој ќе врши активности за поуспешен надзор на македонско-грчката граница. Така што бројот на полициски службеници од Чешката Република од јануари до јули годинава со пристигнување на овој контингент ќе изнесува 200. Па со право може да се заклучи дека во рамките на овој проект Чешката Република е застапена со најголем број полициски службеници кои што заедно со нашите колеги ја надзираат и обезбедуваат јужната граница. На крајот, уште еднаш, во свое име и во име на Министерството за внатрешни работи, упатувам искрена благодарност до Владата на Република Чешка за вредната донација, посебно до министерот за внатрешни работи на Чешката Република, изразувајќи силна убеденост во нашето идно, поинтензивно заедничко делување и соработка. Исто така, искрена благодарност и до амбасадорот на Чешката Република во Република Македонија за сите напори кои што ги направи за подобрување на оваа соработка и помош на Владата на Република Македонија и на Министерството за внатрешни работи. Svima dobar den. Vaš ministar rekao sve. Ja ne znam što bi sam dopunio za ovo što rekao sve, pravda. Mogu toliko reći da meni je jako drago za Češku Republiku da smo uspjeli spremiti takvu dobru suradnju među resortima Ministarstva unutarnjih poslova. Mogu reći da ista suradnja je među resortima Ministarstva odbrane. U ovu nedjelju sam imao istak sastanak s ministerkom za odbranu. A meni je jako drago da smo uspjeli zakončiti to što smo obećali. Ovo znači, predali smo prije, počeli smo sa suradnjom 2015. godine, kada počela begalska kriza, kada smo pomogli Makedoniji humanitarnoj pomoći, poslije toga smo pomogli i financijski. А главно то што сада имамо овде и наши заступники з границе, да имамо сваких шест недел 40 полицајцев да би помогли на границе македонским полицајцима. То ми е јако драго. Ја би сам хтео исто изразити благодарност на сурадњу с вашим министром, познамо се јако дуго. Хтео сам речи да још имамо добру сурадњу, да се састави наши министри унутарних послова, да су били експерти од вашите министерства у Чешке. И ја мислим да ќе се продолжи и ова сурадња, а да желим да бисмо успели и дале с тако добро сурадња. Оливер, а све сте рекол.